Добро вечер. Вонредна политичка анализа на емисијата во Центар посветена на вчерашните локални избори во Република Македонија. Победи ВМРО ДПМН, честитки за победниците за ВМРО ДПМН и сите кои после првиот круг на локалните избори стана градоначалници во Република Македонија. Бидејќи ова вонредна политичка анализа која е намената за сите гледачи на емисијата во Центар, јас веројатно треба само да репризирам или да направам паблик вонредната политичка анализа од петокот, која беше дефинирана или со работен наслов полнок на политичка анализа, која беше наменета само за оние кои се мемберси или користат опцијата membership на YouTube каналот Васко Ефтов. Во 33-34 минути беше кажано се што се случи вчера, односно во неделата. И знаете, затоа некој плаќа 150 денари, за 150 денари благовремено или прв ги дозна сите информации и сите можни политички разврски кои се случат во Република Македонија. Ова вчера беа нетипични локални избори. Иако сите локални избори во Република Македонија помалку се нетипични, ова беа баш повеќе нетипични политички локални избори во Република Македонија. Ниту кампањата се водеше типично како за локални избори, бидејќи во најголем дел беа промашени противниците во оваа кампања за локалните избори, а под број 2, иако се водеше нетипична кампања, како не за локални, туку како за парламентарни избори, од тие причини денес е многу глупо вие да сакате или да повикувате и бројот на гласовите да не се споредува со парламентарни, туку да се споредува со локални избори во Република Македонија. На почетокот нели треба да се дефинира кој е победник на локалните избори во Република Македонија. Ако ги земеме 3 или 4 главни политички групации во Република Македонија и главните политички коалиции во Република Македонија, освен еден политички субјект, сите останати ги има многу асиметрично, многу несиметрично или многу проблематично дефинирани своите противници кога стана збор за локални избори во Република Македонија. СДСМ во првата фаза водеше кампања со ЗНАМ и со Максим Димитриевски, а во втората фаза на кампањата влезе во конфликт со Бранко Царенковски. Христијан Мицковски ВМРО ДПМН воопшто во првата фаза на кампањата не се спротивставува, не се боксира со СДСМ, во наводници со својот идеолошки или вечен противник или вечен непријател, туку тоа го правее со Али Ахмети. Дури во оној момент кога анкетите на СДСМ и анкетите на ВМРО ДПМН покажа дека СДСМ драматично паѓа, се смени вордингот на кампањата. Или почна ВМРО ДПМН и СДСМ меѓусебно да се боксират и меѓусебно да се напаѓат. Тоа е последните 2 недели од кампањата. Меѓутоа веќе ѓаволот имаше однесено шегата, возот беше отиден во Кукурус или воз си отишол во Дубај, така и насловот на вечерашна политичка анализа. И беше премал периодот СДСМ да може да се крени или да го спречи процесот на нивно паѓање. Али Ахмети водеше кампања против Христијан Мицковски, против ВМРО ДПМН и всушност ова кампања имаше дефинирана како референдум за предвремени избори за менување на владењот состав во Република Македонија. Единствено Изет Меджити јасно уште од почетокот на кампањата го имаше дефинирано својот политички противник. Тој е Бујар Османи како потенцијален наследник на Али Ахмети. И единствено Изет Меджити, од кога јасно го дефинираше својот политички противник, направи политичка коалиција и на бранот на таа политичка коалиција истрча на локалните избори. Така што кога ќе треба да повлечеме црта кој е победник на вчерашните локални избори, тоа е Изет Меджити, градоначалникот на општина Чаир. Кога веќе го цитират Бранко Царенковски со на негова изјава или си или не си СДСМ и на тој начин на нарачено новинарско прашање Венко Филипче ја коментираше средбата на Бранко Царенковски со поранешниот и сегашен градоначалник на Охрид, господинот Пецаков, и со припадници на партијата ЗНАМ, односно ЗНАМ Охрид, тогаш мислам дека е многу посоодветно да биде цитирана изјавата на Бранко Царенковски на комеморацијата на Киро Глигоров, дека Киро Глигоров беше таков политичар кој не ве тераше да се плашите, туку да се срамите поради одредени постапки, поради одредено нешто што е направено или не е направено. Што сакам да кажам, после ваков катастрофален пораз е навистина срам да се остане на чело на СДСМ. Не да ви е страв дека некој ќе дојди, дека ќе ве смени. Иако за СДСМ е неопходно да им се случи панорама. Тоа не значи со боксови тамо да се пресметуваат или да се разграничуваат кој е за кого, туку им треба една панорама, едно идеолошко, политичко, персонално и секакво диференцирање и преку катарза внатре во таа политичка партија да се стигне до одредена позиција која може на некои следни избори да се спротивстави на ВМРО ДПМН. Локалните избори се нетипични избори, бидејќи вие можете да имате во сите општини еден глас повеќе од вашиот против кандидат,
и во 80 или 120 општини во Република Македонија, да добиете градоначелник, а да имате само 80 или 120 гласа повеќе од вашата конкуренција ВМРО, ДПМН или СДСМ. Тоа е нокаут систем на локални избори. И кога имате на таква структурено нокаут систем, вие може да победите на локални избори, без разлика што резултатот на партијата, на советнички листи може драматично да ви падне. Ако ги споредиме резултатите на советнички листи, резултатите на парламентарни избори, бога ми, резултатите на ВМРО ДПМН од 1998 година, кога Љупчо Георгиевски победил со 312.000 гласови на изборите 1998 година, до денешен ден, овој резултат на советнички листи од 301.000 освоени гласови на Христијан Мицкоски е втор или трет најслаб резултат на ВМРО ДПМН во последните 27 години на политичката сцена во Република Македонија. Единствено на локалните избори 2017 година, кои следат после настаните на 27 април 2017 година, кога е растур систем во ВМРО ДПМН, кога се повлекува Никола Груевски така натаму и така натаму, че втор или трет најслаб резултат во историјата на ВМРО ДПМН последните 27 години. И со тако втор или трет најслаб резултат, ВМРО ДПМН е апсолутен победник на локалните избори во Република Македонија, што ќе рече дека бројките се на страна на ВМРО ДПМН, но процесите излегуваат надвор од контрола на ВМРО ДПМН. Даниела Арасовска победи со 115 освоени 1000 гласови на изборите, на локалните избори во градот Скопје пред 4 години. Само да ја потврдиме претходната теза, знаете дека кај трите безмалку кај сите политички партии имаме незначаен пад на гласовите на советничките листи. 46% има самоизлезност. Ако го трниме тој конфликт во албанскиот политички кампус, тогаш тој процент на излезност ќе беше под 40%. Бранко Црвенковски ги менува правилата на председателски избори на изборите 2004 година, кога требаше 50 плюс 1 глас да бидат излезени за да може да биде оправдан цензусот и да бидат валидни изборите, тоа го намали на 40 плюс 1 глас, како што сега стојат работите, дали ќе се обезбеди 1/3 на излезност на ревидираните гласачки списоци во Република Македонија во вториот круг на локални избори. Така што, знаете, на линија на валидност, на линија на легитимитет се локалните избори во Република Македонија. Не знам дали приметивте, изминатите неколку месеци, двете најсилни политички партии во Република Македонија, кои биле власт изминатите 34-35 години во Република Македонија, тоа е ВМРО ДПМН и СДСМ, има драматично намалување на нивниот коалиционен потенцијал. Ке СДСМ тоа е многу поевидентно, знаете, бидејќи опозицијските партии во таа борба да дојдат на власт во Република Македонија многу полесно прават коалиција, бидејќи ништо нема да дадат, ништо не може да изгубат, може само да добијат ако се окрупнат, ако се здружат и ако може да станат власт во Република Македонија. Ако сте власт, мора да дадете ресори, министерски места, тендери и така натаму и така натаму. Значи многу е потешко кога сте власт, многу полесно правите коалиција, но многу потешко давате одредени бенефиции внатре во таа коалиција кога сте власт, во споредба како што сте тоа или како што тоа го правите кога сте опозиција. Така што во еден временски моментум беше сосема јасно дека ВМРО ДПМН и СДСМ ќе мора да направат, ако не јавна, тогаш тајна коалиција, дали за уставни измени во Република Македонија, дали да бидат спречени процесите за одредено растурање внатре во структурите на СДСМ и на Венко Филипче или во структурите на ВМРО ДПМН и на Христијан Мицкоски, и ВМРО ДПМН поради две општини ја руши коалицијата со својот најстабилен коалиционен партнер, а тоа е СДСМ на Зоран Заев и на Венко Филипче. Тоа е општина Карпош и општина Струмица. И поради општина Карпош и општина Струмица вие пуштате низ вода најстабилната коалиција за која сте работели изминатите 3 или 4 години, почнувајќи од оној предлог на Зоран Заев, тамо некаде 2022-2023 година, да биде направена заедничка влада на СДСМ и на ВМРО ДПМН со рок на трајање од 8 години, тој што ќе победи да го даде премиерот, тој што ќе изгуби да даде министер за надворешни работи или некакви слични варијации на таа тема. Поради Карпош, каде што е Сотир Лукровски, и поради Струмица, каде што е домазет или каде што е зет Христијан Мицкоски, тие струмички побратими всушност направија се СДСМ да биде направена сарма, растур, систем, нови локални избори. И сега така направена сарма, нови локални избори, ВМРО ДПМН се обидува да им фрли гума за спасување, па преку портпаро, односно подпредседателот на ВМРО ДПМН Александар Николовски, тие барат оставка од Венко Филипче, па СДСМ влегува во одредени пресметки со Бранко Геровски, со Парадол Плюс Инфо, па барат негово извинување. СДСМ била господска партија.
СДСМ никош не се бавела со такви работи. Вие јавно да се пресметувате со одредени новинари во Република Македонија. Тоа го правеле други политички субјекти, други политички партии, дури имале одредени кампањи на судење на новинари за клевета, па ги малтретират, ги мрцварат по судови и така натаму и така натаму. Тоа никош не било начин на функционирање на СДСМ. Ова СДСМ сега добива гума за спасување од ВМРО-ДПМН. Зошто? Бидејќи ако ВМРО-ДПМН побара оставка од Венко Филипче, тогаш веројатно размислуваат на Бихачки во Белата палата, може да му се помогне на Венко Филипче, бидејќи членството на СДСМ априори ке делува спротивно тоа што го бара ВМРО-ДПМН. Ако ВМРО-ДПМН бара Венко Филипче да остане на чело на СДСМ, тогаш членството на СДСМ ќе бара оставка на Венко Филипче. Но ако ВМРО-ДПМН бара Венко Филипче да биде сменет или да се замени од позицијата прв човек на СДСМ, тогаш членството на СДСМ во автоматизам ќе бара останување на Венко Филипче. Тоа е една Дубај филозофија и поради таа Дубај филозофија СДСМ и поради стратезите за геополитика од Дубај СДСМ дојде на ова дерече на кое сега се наоѓа. Ки си дозвола малку да бидам индискретен, да прочитам нешто од септември минатата година, поточно 15, односно 11 септември 2024 година. СМС порака испратена до Венко Филипче. Господине Филипче, твоите експерти ја претворија СДСМ во политичко крило на Инфомакс. И негов одговор: не би рекол, опозиционата енергија, ако приметуваш, е многу добра. Видовме колку е опозиционата енергија во Република Македонија. Ништо лично за колегите од Инфомакс. Напротив, очекувам во блиска иднина овие француски собарици под контрола на Боки 13 и структурите на Инфомакс да ги заоружат против мене и јас уживам и со уживање чекам да дојде на таков момент. Знаете, опозицијска енергија, тоа е толку кревка работа која се прави во држави од типот на Република Македонија, што вие мора многу внимателно да газите, што се вели по јајца или како на јајца да газите, за да може да формирате или да создадете на таква опозицијска енергија во Република Македонија. Бидејќи опозицијска енергија не се создава на бран од вие да го мрзите ВМРО-ДПМН, или да ширите, или да креирате омраза против ВМРО-ДПМН. Суштината не е вие да сте поголем ВМРО од ВМРО, или малку помал ВМРО од ВМРО, или да ги баштините принципите на ВМРО, туку да сте различен од ВМРО-ДПМН. СДСМ може да создаде опозицијска енергија во Република Македонија и да биде контролор или преку него да биде фокусирана таа опозицијска енергија, само ако е различен од ВМРО-ДПМН. Не ако коалицира јавно или тајно со ВМРО-ДПМН, не ако сака да личи помалку или повеќе на ВМРО-ДПМН, не ако се потпира на платформи формирани на принципот вакцини од ВМРО-ДПМН, и тогаш може да биде создадена некаква опозицијска енергија. Но таа опозицијска енергија прва жртва ќе биде СДСМ, па ќе биде ДУИ, па ќе биде Бојар Османи, како што беше Даниела Арсовска, градоначалничката на градот Скопје. Кога ќе формирате таква опозицијска енергија, тогаш вие и не можете да ја контролирате таа опозицијска енергија. Тоа постојано го кажувам на тие кои сум ги учел на новинарство, на политичко анализирање и така натаму и така натаму. Тоа е како да имате ќерка 15-16 години. Тоа е незино прво влюбување, се влюбува во некој локален бандит, локален пробисвет, и вие седнувате рационално, заедно со вашата сопруга, почнувате да убедувате дека тој не е добар за неа, дека е лош, дека не чини, дека треба да го остави така натаму и така натаму. Во најголем дел случаи, првичната реакција не вашата ќерка да се откаже од тој пробисвет или од тој во кој несрекно, неуспешно или не многу мудро е заљубена, туку напротив да се дистанцира од вас и да се врзи колку може повеќе до него. Суштината на создавање опозицијска енергија е вие да креирате, да фрлате зрна на сомнеш, а не огромно количество на омраза. Кога ќе вие фрлите зрно на сомнеш, преку пријателките на вашата ќерка, преку другарите, преку некој роднини со која е блиска, со која споделува, разменува одредени информации, тајни и така натаму, дека можеби го виделе тој дечко во град, дека можеби не е добар, дека можеби ја лажи, но тоа е во форма на сомнеш, а не во форма на родителска грижа, кај што вие нешто барате, нешто инсистирате, солите памет и така натаму и така натаму. Сомнежот со тек на време се претвора во огромно дрво на недоверба и на гласање недоверба на таа политичка структура и таа политичка партија. Така што формирање на опозицијско расположение
врз база на омраза кон ВМРО ДПМН, значи 46% излезност, опозицијско расположение врз база на сомнеш ќе беше 60-65% на доверба. И тоа е суштината. Кој тоа не може да го разбере, не треба да се бави со политичка анализа, со политички маркетинг и да води политички партии. Очигледно, Венко Филипче, таа лекција ја нема учена на медицинскиот факултет во Скопје. И како велат сега во СДСМ, се направивме, дадовме се од себе и направивме процесите да бидат такви ВМРО ДПМН да падне за 130-140 илјади гласови. Тие работеле, се утепеле од работа, направиле се, ја консолидирале партијата, но мајка и расплачеле на власта во Република Македонија. Ете, на социјалните мрежи има една илустрација која се врти изминатите неколку месеци. Млада девојка, малце повеќе полничка, вели се пробав и никако да ослабам. Значи сите диети сум ги направила, се сум пробала и никако да ослабам. Имате Бранислав Несторович кој одговара на таа илустрација на социјалните мрежи, па и ти не мора се да пробаш. Нешто немој да изедиш. Во таква роља е сега СДСМ. Може би ако не пробат се, ако не направат се, ако молчат, ништо не работат, ќутат, не ги иритират македонските граѓани, и подобро да поминат на локални или парламентарни избори во Република Македонија. Знаете ли што правеше Никола Груевски 2005 година? Кога се раскаруваат Никола Груевски и Лјупчо Ѓорѓевски, ВМРО ДПМН на една страна, формирана е ВМРО НП, партијата на Лјупчо Ѓорѓевски, и стрчуваат прв пат се соочуваат на локалните избори 2005 година, тогаш Никола Груевски, гледајќи дека е слаб на политичката сцена, почнува да кооптира или да се обраќа, да прави коалиции со одредени независни кандидати. Трифон Костовски во Скопје, Лео во Велес, Шапкар во Охрид и така натаму и така натаму. Тогаш Трифон Костовски му е носи победата на Никола Груевски на изборите 2005 година и тој им го трасира патот за победа на парламентарните избори. Тесно, но победа на парламентарните избори 2006 година. Што прави СДСМ? Па СДСМ не коалицира на овие избори со ниту еден независен кандидат. Го пушта низ вода овој независен кандидат во Кочани, во Битола не прави коалиција со одредени независни кандидати, не коалицира со Стефче Јакимовски, не коалицира со Ристо Пенов и така натаму. И резултатот на изборите не само што е видлив, не само што е очекуван, туку е катастрофален за СДСМ, бидејќи со таква политика СДСМ не успева да окрупни опозицијската енергија. Прва е формирана погрешна основа, која веќе е формирана погрешна основа, тогаш не прави ништо да може да окрупни таа опозицијска енергија во Република Македонија. Во такви услови, кога СДСМ не може да го контролира процесот, тогаш прашањето е не дали СДСМ ќе изгуби, туку колку ќе изгуби СДСМ на локалните избори во Република Македонија. Да се вратиме уште еднаш на тие 46%. Знаете ли зошто се 46%? Бидејќи во Република Македонија, посебно македонскиот дел, македонското јавно мислење, е создаден таков антиестаблишментски амбиент. И тој антиестаблишментски амбиент ги рони или ги троши политичките партии, толку мала излезноста и толку е мала довербата во политичките партии, како што претходно ги трошеше мејнстрим телевизиите и се префарли населението на социјалните мрежи, како што се помал број на луѓе оди на фудбалски надпревари, се помал број на луѓе оди на кошаркашки надпревари, така натаму и така натаму. Едноставно не веруваат во системот. И бидејќи системот го доживуваат како нешто што е естаблишментски, тие развиваат еден антиестаблишментски амбиент. На овие локални избори, сите партии, сите поединци, кои помалку наликува, не мора многу да наликуваат на антиестаблишментски или анти-ВМРО амбиент, беа наградени со добри резултати. Тие кои не беа препознати како анти-ВМРО структури или политички субјекти, не беа наградени со добар резултат. Проблемот на СДСМ е не дека не создала опозицијска енергија, туку дека таа опозицијска енергија не го дефинираше, не го препозна СДСМ како анти-ВМРО бајрак кој може да ја сруши власта во Република Македонија. Бидејќи од некаде јули-август минатата година, ова влада е само 15 месеци на власт во Република Македонија, на ниту една власт во Република Македонија во толку краток временски период не им е создадено такво опозицијско јавно мислење. Не велам политичка структура опозиција која ќе има повисок рейтинг од ВМРО ДПМН, туку опозицијско јавно мислење. Тоа што вие треба да го направите, да правите многу јасна, дури категорична разлика помеѓу опозиција и опозицијско јавно мислење во Република Македонија. Ние во Република Македонија имаме драматично силно опозицијско јавно мислење и многу слаба опозиција.
во Република Македонија. Тоа опозицијско јавно мислење гласаше за оние политички субјекти кои беа препознаени како анти-ВМРО ДПМН политички субјекти. Амар Меценовиќ затоа и доби повеќе гласови отколку што доби Левица. Некаде пред 9 или 10 месеци, тоа беше вонредна политичка анализа, подоцна направи достап на паблик за сите гледачи на емисијата во Центар, каде што за прв пат, значи пред 10 месеци, го споменувам името на Амар Меценовиќ како македонска верзија на Алексис Ципрас, дека Левица може да биде Сириза, меѓутоа без Димитар Апасиев. И тоа е суштината на политичките процеси во Република Македонија. Сега во вториот круг, во главниот град на Република Македонија, кој го имате Стефче Екимовски, кој го имате овој градоначалник на општина Центар, кој го имате Амар Меценовиќ. Така што Орце Георгиевски ќе мора да води политичка битка, бидејќи во вториот круг на локалните избори во главниот град, а тука нели се креираат процесите во Република Македонија, битката нема да биде за шахти, за дупки, туку ќе биде ВМРО и против ВМРО ДПМН, што ќе рече дека Орце Георгиевски ќе мора да се профилира како еден од клучните субјекти на политичката структура кој ги пласира политичките пораки на ВМРО ДПМН, значи не да крпи шахти, фонтани и така натаму, туку ако Христијан Мицковски бил победник во првиот круг на локалните избори во Република Македонија, Орце Георгиевски мора да биде победник во вториот круг на локалните избори, ако сака да го победи Амар Меценовиќ. Ако Амар Меценовиќ, сега ова е тешко да се каже, нели вакви работи вообичаено не се кажуваат пред македонската јавност, меѓутоа ако не се каже во емисијата во Центар, каде ќе биде кажано на некое друго место. Јас гарантирам, потпишувам, ако Амар Меценовиќ беше некој Милош, или некој Васко, или некој Никола, ќе имаше сигурно 20.000 гласови повеќе. Ова држава се уште се нема ослободено од националниот призвук, националната примеса во делување на политичките процеси. Амар Меценовиќ може да биде македонски Ципрас, но главниот противник е лидерот на неговата политичка партија. Добро за Република Македонија, добро за политичките процеси во Република Македонија. Амар Меценовиќ да освои 50-60.000 гласови во вториот круг на локални избори, за да може да се преземи партијата Левица од овој фрик од Велес, бидејќи начело со Апасиев таа партија нема политичка иднина, затоа и таа партија се намалила некаде за 15.000 гласови во резултатот во споредба со парламентарните избори минатата година. Амар Меценовиќ може да биде Ципрас само ако е преземе партијата од Димитар Апасиев. Сега може да споредите две изјави. Вчерашната изјава на Стефче Екимовски, каде што тој изразува респект кон своите политички противници, Маја Мојсова и тие кои испадна од вториот круг на локални избори во општина Карпош, сакајки нормално да коалицира или поголем дел од нивните гласови да завршат на негово конто во политичката битка во вториот круг со Сотир Лукровски од ВМРО ДПМН. Имате изјава на Димитар Апасиев, што тој пишува денес на неговиот Facebook профил. СДСМ е петта партија по бројност во градот Скопје, за Советот освои 28.600 гласови помалку од 2021 година, Левица е втора. Ако вие ја навредувате СДСМ дека е петта партија во градот Скопје и утре сакате гласовите на Каја Шукова и на СДСМ да дојдат на конто на Амар Меценовиќ, вие точно знаете дека ако ја еритирате СДСМ, членството на СДСМ, ги омаловажувате, кажувате лоши работи за нив, дека тие нема да гласаат за Амар Меценовиќ. Така што лидерот на партијата всушност си го руши својот кандидат во вториот круг на локалните избори, сакајќи да има помал изборен резултат, бидејќи точно знае дека ако Амар Меценовиќ има одличен изборен резултат, тогаш природно ќе биде членството на Левица да го сака Амар Меценовиќ да биде лидер на партијата, бидејќи партијата мора да влезе во некоја нова политичка фаза на своето политичко делување. Во ваков моментум, гледате, и Димитар Апасиев и Венко Филипче се претварат во Војслав Шешел, еднакво Димитар Апасиев, и Драган Джилас на политичката сцена во Србија, кога и двајцата, како трабанти, работат за Александар Вучич, го растурат опозицијското мислење во Република Србија, исто како овие двоец Бескор Милар, подпомогнати од Зоран Заев, го растурат опозицијското мислење во Република Македонија. Во оној моментум кога ќе се види дека таква фрлена на нозе, скршена СДСМ на Зоран Заев и на Венко Филипче не ја одговара на ВМРО ДПМН на Христијан Мицковски, тие почнуваат нешто да се карат со ВМРО ДПМН, како што сега и фрлат гума за спасување. Меѓутоа, двоецот Венко Филипче и Димитар Апасиев се супортери, помагачи, извршувачи на политиките на Христијан Мицковски, зошто да го срушат опозицијското мислење во Република Македонија.
Ако опозицијска размислувате, сите вие кои гледате емисијата во Центар, кои не се согласувате со ставови на емисијата во Центар, има само единствен модел да се направи анти-ВМРО расположение. Амар Меценович да ја преземе партијата Левица, да има повеќе од 50-60 илјади гласови во вториот круг на локални избори и тогаш Република Македонија може да влезе во некаква политичка разврска. Тие процеси ќе се случат и внатре во структурите на ДОИ. Па погледнете колку емисии се направени кој ќе биде наследник на Али Ахмети. По ова господја со црн појас, која го чувала калашниковот горе на спрат или во подрум, па таа е еден од кандидатите. Па тие работи се кажувале, па на овие локални избори елиминиране Бујар Османи како потенцијален наследник на Али Ахмети. Меѓутоа што уште посуштински, Али Ахмети губи во бастионите каде што се конфронтираат албанските партии на политичка сцена во Република Македонија. Изет Меджити, ако е апсолутен победник на локалните избори, тогаш тоа значи политичко пензионирање на Али Ахмети, политичко пензионирање на Бујар Османи, дуи едно драматично трансформирање зошто да не е жена наследник на Али Ахмети и во такви услови, нели тоа што ви окажував пред некои две вонредни политички анализи, структурите на ДУИ или политичкиот субјект ДУИ ќе поминува низ две фази. Или Фидел Кастро фаза или Јосип Броз Тито фаза. Фидел Кастро фаза, ако Али Ахмети ја пренесе партијата на некој од неговите команданти најблиски соработници, Фидел Кастро тоа го прави на Раул Кастро. Ако ја следи судбината на Јосип Броз Тито, тогаш ДУИ ќе се распадне како што се распадна СФРЈ 9 години после смртта на Јосип Броз Тито. Гледате, почитани гледачи, организациониот секретар на СДСМ во градот Куманово не влегол во вториот круг на локалните избори. Утре ќе анализираме што се случува во СДСМ, во вонредната политичка анализа, кои политички процеси ја чекат СДСМ, лидерска, нелидерска криза, панорама и така натаму и така натаму. Значи тоа ќе анализираме утре во вонредната политичка анализа. Првиот човек или председателот на СДСМ Скопје ова го објавува на стори на својот Facebook профил 24 часа пред локалните избори. Тој јадел помфрит со бечка шницла. Кога лидерот или првиот човек на град Скопје на СДСМ испраќа таква политичка порака. Па тоа е дури полоша политичка порака од тоа што кажуваше Стефче Јакимовски дека 2006 година, наместо да бранат и да се борат за подобар резултат на изборите 2006 година, ти играле кошарка за да направат скандинавски чисти парламентарни избори во Република Македонија. Ако ВМРО ДПМН со месеци најавува битка против судии, против обвинители, СДСМ ја избира Катерина Цаневска да биде носител на нивната листа во главниот град на Република Македонија, иако е таа во одредена брачна или било каква љубовна заедница со поранешниот прв човек на јавното обвинителство на Република Македонија. Гледате, колку вие треба да сте политички далтонист или политички кратковид за да не може да ги видите процесите во Република Македонија. Каја Шукова, подпредседател на СДМ, губи во Скопје, значи 400-500 место е Хаја Шукова на изборите во главниот град на Република Македонија. Организациониот секретар на СДСМ не се пласира во вториот круг на локални избори во градот Куманово, втората по големина општина во Република Македонија. Во Штип катастрофално губи СДСМ, подпредседател од Штип е на СДСМ кадарот на Мите Брилјант. Мислам дека СДСМ сега треба конечно да расчисти со кадрите на Мите Брилјант. Овие други кои се заменик председател, генерален секретар, втора подпредседателка, па и самиот Денко Филипче, не изгубија на избори, бидејќи не се кандидира. Да беа кандидирани, ќе беа направени дроп сарма на изборите. Во такви услови, кои имате таква една кадровска структура, мислам дека е срамно да цитирате и да кажувате дека сте ја стабилизирале партијата, која партијата е на 4-то или на 5-то место во главниот град на Република Македонија. Политичките процеси за смена на власта не почнуваат во Зрновце, не почнуваат во Богданци, не почнуваат во Крива Паланка или во Ранковци, почнуваат во главниот град на Република Македонија. А ако вие сте 5-та или 4-та партија во главниот град на Република Македонија, дури не сте главна опозицијска партија, пред вас се и ДУИ, пред вас се и Левица, во некои анкети или во некои средини и влен Неизет Меджити, тогаш на вистина, знаете, е храброст, тоа што го цитирав на почетокот, не треба да ви биде срав, туку треба да биде срам, изјава на Бранко Церенковски на комеморација на Кирил Лигоров, да пласирате преку вашиот центар за комуникација такви пораки со кои би ја задоволиле својата јавност,
или своето членство, би задоволили пошироката политичка јавност во Република Македонија, би купиле ден, би продале ден. Најстрикни би биле, кој би можеле 1 или 2 месеци да замините во Дубај, тамо да се сокриете, да почекате да помине ова олуја или ова буре на политичката сцена и после да се вратите. Да не ви биде срам да поднесете оставка, да чекате да го репризирате примерот на Христијан Мицкоски, тоа што Андреј Жановски го кажува на Сител телевизија. Тој имал 7 политички порази, машки издржал и еве сега е господар на политичката сцена во Република Македонија. Гледате како подсвесно тие си откриваат што сакат. И тоа значи дека има одреден договор. Овој, ако издржи, ако му застарат случаите, со кои како мач му стојат над главата, и ако има 5, 6, 7, 8 порази и машки издржи, тамо некаде 2030 година или 35 година би можел да стане тоа што е денес Христијан Мицкоски. Гледате, почитни гледачи, ВМРО ДПМН има таков драматичен пат, 130, 140 или гласи. Самиот Христијан Мицкоски на почетокот на кампањата во интервју за МТВ, односно државната телевизија, во емисијата со Васко Попетровски, вели дека тој очекува четворка да биде напред. 400 и нешто да биде резултатот на советнички листи на ВМРО ДПМН. Во интервјута на Канал 5 и на Сител телевизија неколку дена пред неделата или пред 19, односно 17 октомври, тој рече дека ќе освоат некаде помеѓу 350 и 360 илјади гласови на советнички листи на локални избори. За малку не четворка, двојка ќе беше напред, бидејќи освои 301.000 гласови. Драматичен пат на резултатот на рейтингот на ВМРО ДПМН. При тоа се случува во услови кога ВМРО ДПМН не прави никакви болни процеси во Република Македонија. 2017 година СДСМ победува на локални избори, па Зоран Заев 2018 година го менува името во Република Северна Македонија, па на председателски избори ВМРО ДПМН преку Гордана Селјановска во првото конфронтирање со Стојан Пендаровски успева да се крени и едва и СДСМ во коалиција со БЕСА победува на парламентарните избори на 15 јули 2020 година во карантин, односно во корона период во Република Македонија. ВМРО ДПМН не направил уставни измени. Можете ли да предпоставите, ако сега ВМРО ДПМН направи уставни измени, ги стави бугарите во устав на Република Македонија, после толку силни филипики и кажување дека тие само преку нив мртви може да бидат направени уставни измени во Република Македонија, колку ќе имаме растур систем во јавното мислење во Република Македонија, колку тоа дополнително ќе го стровали, ќе го намали рейтингот и на Христијан Мицкоски на ВМРО ДПМН. ВМРО ДПМН плати мала политичка цена за кочени. Значи, прашање на време, тоа што Иван Стоилковиќ го кажува, владиниот вице-премиер во едно свое телевизиско интервју, дека само прашање на време, на моментум, кога српското сценарио ќе се случи во Република Македонија, веќе ВМРО ДПМН, кога тогаш ќе мора да плати сериозна политичка цена на настаните кои се случија во Кочани. 63, 64 жртви. Ние не посакуваме тоа да случи, меѓутоа само правиме одредена политичка анализа. Значи, ВМРО ДПМН има драматично намалување на рейтингот, е апсолутен победник на политичката и на локалните избори во Република Македонија, не направил ниту еден болен процес, нема промена на име, нема уставни измени, нема ништо. Ја плаќа цената на Кочани, ја плаќа цената на пожарите, ја плаќа цената на загадување, на воздухот штетен, нечист кој го дишиме во Република Македонија. И имаше на Твитер една опаска, еден коментар, граѓаните на Република Македонија вчера ги казнија СДСМ и македонската опозиција за лошото владење на градоначалниците од редовите на ВМРО ДПМН. Тоа е апсурдна политичката сцена. Меѓутоа, победникот носи се на локални избори, ние им честитаме на победникот за победата на локалните избори. Да се вратиме уште еден збор за СДСМ. Кои се бастиони на СДСМ? Од каде што во изминатите 10-12 години се црпеше елитата која владееше или беше начело на СДСМ. Куманово, Олије Спасовски, Димитро Качовски, катастрофален пораз на СДСМ. Струмица, Зоран Заев, катастрофален пораз на СДСМ. Карпош, од каде што се пола министри, пола елита на СДСМ, катастрофален пораз на СДСМ на изборите во Карпош. Единствено во општина Центар нешто се прпелкат, меѓутоа ако ова поранешната прв човек или прва жена на ова комисија за антикорупција во Република Македонија малку подобре водеше кампањата, таа место кандидатот на знам ке влезеше во вториот круг на локални избори во општина Центар и тогаш со голема сигурност ке можевме да дипломе дека ќе опорази сегашниот актуелен градоначалник на општина Центар од редовите на СДСМ. Сума сумарум, политичката сцена во Република Македонија е така чорба направена. Така, знаете, како некое затишје пред бура и само
Имаше една метафора, тоа е еден одличен роман, сега нели да не кажам, каде што вели дека девојката била толку добра, толку згобла, малку пополнета, малку со некое кило повеќе и личела на она капка која е на врвот на еден гроз, на врвот на едно грозје, на едно зрно грозје, и дека знаете само е прашање на време кога ќе падне, таа ќе се распадне, ќе се расвета. Додека на зрното грозје толку добро изгледа, толку убаво изгледа, што тоа е нешто што е фасцинантно. Тоа е сега денес мора да помне. Тие се она капка на грозјето. Изгледат фасцинантно, газат на политичката сцена, победуваат на сите избори, но е прашање на моментум, значи тоа не е прашање на деценија, тоа е прашање на месеци, на години, кога таа капка ќе падне на земја, ќе се расцвета, ќе се распадне и нема да остане ништо од таа кула со карти или тоа Потемкиново село кое сега ви се презентира како нешто неосвоиво, драматично силно на политичката сцена. Ајде да завршиме со мојот омилен градоначалник од градот Кавадарци. Имате две вонредни политички анализи, кај што ние расчистуваме со Митко Јанчев, кажуваме се што треба за Митко Јанчев, станете мембар, се ќе може да ја погледнете тие две вонредни политички анализи. Гледате ли колку е битен сега Митко Јанчев? Битен е како ланскиот цвет, односно ланскиот снег. Не е ниту во топ 5, ниту топ 10 градоначалници на ВМРО-ДПМН. Штип, па Струмица, па Скопје, па скопски општини, па Охрид, каде што победот убедливо првиот круг на локалните избори, и тамо некаде на 10-то, на 12-то место некој ќе спомни Митко Јанчев. Човекот кој беше убедливо фаворит да биде наследник на Христијан Мицковски, гледате одеднаш и игра ролјата на Дарко Панчев, шампион со Црвена звезда, па во Интер Милано, па на крај Борусија тамо, Борусија или Фортуна Дизелдорф. Сион во Швајцарија ја завршува својата политичка кариера, па сега се туџи Скопски Вардар и Митко Јанчев ќе заврши својата кариера туџејќи се со ВМРО-ДПМН. И сега знаете кога не стане топ 5 ни топ 10 градоначалници, не политичари, градоначалници структурите на ВМРО-ДПМН, ќе мора како зумбу љага да оди во одредени ванари во Неготино или околината на Неготино и да им мери шекер нови олигарсите во Република Македонија, да се дружи со Миле Митекна Јанакиевски и со помош на Миле Јанакиевски, нели, да можат на одредени олигарски структури да им отварат порти или врати во структурите на ВМРО-ДПМН. Така згаснува една политичка кариера која сметала дека може да владае со ВМРО-ДПМН, да го репрезира моделот на Зоран Заев и на крај да биде сведена на некоја француска соварица на олигархијата во Република Македонија. Меѓутоа тоа е единствен начин да преживее на политичката и на бизнис сцена во Република Македонија. Сума сумарум, ако ги анализираме локалните избори во Република Македонија. Република Македонија е држава која е зрела за ремонт. Вие знаете, на овие локални избори граѓаните им покажа жолт картон на политичките структури во Република Македонија. На Венко Филипче, како претходно на Димитар Ковачевски, како претходно или цело време на Зоран Заев, гледате вие, цело време им покажат или му покажат жолт картон на Зоран Заев, а Зоран Заев смета дека жолт картон му се покажа на овие негови пиони кои со помош на гласачката машинерија која под негова контрола ги носи на чело на СДСМ. Жолт картон на Димитар Апасиев, жолт картон на Али Ахмети и Христијан Мицковски, гледате, ги пензионира сите после 7 последователни политички порази. Дали во името на длабоката држава на Република Македонија, Христијан Мицковски е дел на таа кафетит коалиција во Република Македонија, на Христијан Мицковски му е дозволено, или тоа му е домашна задача да ги пензионира сите политички конкуренти на политичката сцена. Се до оној момент, кога длабоката држава ќе почне да тргува во наводници со главата на Христијан Мицковски и да ги подобри своите односи со меѓународната заедница. Ова беше нашата вечерашна анализа, некаде 36-37 минути. Второ продолжение или втор дел на ова наша вечерашна анализа утре во емисијата за мембар или за мембарси на емисијата во Центар. 150 денари, кој има 150 денари, на кој нема се проблем 150 денари, нека стане мембарс на емисијата во Центар. Тамо кажуваме ексклузивни информации. На прво место ги кажуваме тие информации, вие сте први кои се информирани што ќе се случи на политичката сцена во Република Македонија. На 23 октомври ќе ви ја направам паблик емисијата ВМРО против ВМРО. Тоа е убедливо најгледана вонредна политичка анализа во изминатите 24 месеци на емисијата во Центарот. Тамо почнува анализата на политичките процеси кои завршуваат со локалните избори. Утре, ако не сте мембар, кога овие кои се мембар си ја гледат или ќе гледат новата вонредна политичка анализа,
вас ќе ви ја направам паблик вонредната политичка анализа, полнокната вонредна политичка анализа или последната полнокна анализа пред локалните избори во Република Македонија, да видите дека тamo е се кажано. Дека не сум имал потреба да кажам нова политичка анализа, бидејќи во петокот пред полнок било кажано се што ќе се случи на локалните избори во Република Македонија. Ново дружење, утре 22 часот и 30 минути, а ако не утре, тогаш на 23 октомври ќе направиме паблик вонредната политичка анализа ВМРО против ВМРО. Да сте живи, здрави, се гледаме.